51 жена за период од 2008 до 2016 година се убиени во земјава под сомнение дека се жртви на семено насилство. Семејството се срамало да го пријави насилството и резултатите се фатални. Статистиката колку жени се жртви на ваков вид на насилство во земјава нема, но има силни најави за промена на оваа слика. Сопругата на премиерот Зорица Заева, која е и покровител на денешната јавна дебата, зборуваше за подигнувањето на јавната свест, а паралелно и намалување на семејното насилство. Доколку зборуваме гласно и заедно, ќе можеме да постигнеме повеќе. Местото на жената не е во кујната. Не постои во овој свет место на жените и место на мажите. Сите сме еднакви. Не постојат права на жени, туку постојат човекови права и овде, како што реков, сите сме еднакви. Во наредните 16 дена, додека трае кампањата за семено насилство, се очекува да се ратификува Истанбулската конвенција и да влезе во Собраниска сала. Министерката Царовска најавува отворање на шелтер центар за жртвите од сексуално насилство, кое за жал се повеќе го има во поголем број. Овие кампањи токму затоа се потребни. Насилството не се зголемува. Нашето општество има традиција на насилство, немаштија, злоупотреба на друга, злоупотреба на алкохол, начин на однесување кој што е дел од нашето однесување, и токму затоа овие кампањи подигаат свеста за да се пријават насилствата, и затоа имаме чувство дека се зголемува. Не се зголемува, туку пријавувањето се зголемува, и тоа е добро, поради тоа што така се создава и притисок државата да обезбеди услуги и заштита за жртвите кои што пријавиле насилство. Адвокатка од Струмица, која ги води делата на сите жртви од регионот во соработка со Организација на жени, вели дека полека почнува да се подигнува свеста на жените, но смета дека има и голем број на жени кои недоволно се запознаени со своите права. Кои си ги знаат правата, некои не, затоа ние сме тука да им ги кажеме нивните права, да ги советуваме, да им кажеме кои постапки им се потребни за да се заштитат, за да можат тие лица да бидат самостојни жени и да бидат здрави во ова општество и да можат да продолжат понатаму со својот живот. Степенот на присуство на насилство во жените и воопшто во родовото насилство и на достатокот свест во врска со истото укажуваат на тоа колку е важна Истанбулската конвенција, која ќе биде и почетна точка на еден процес за промена во перцепцијата и менталитетот на граѓаните. Ina malo.